Šta si to u meni našta, moja tužna grlice? Što su drumovi za mene, za tebe su ulice? Meni treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čoveka volja, od života umora. Nije noćas meni mesto u tvom hladnom hodniku, da bi došla do mog srca, ne znaš tajnu loziku. Meni treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čoveka voja, a ne čoveka voja. Za jednu noć ke mene ti bi dala cijelo sve, a ja sve, sve što imam sa tvojih 25. Za jednu noć ke mene ti bi zručila sve, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. U meni našla, moja tužna grlice. Što su drumovi za mene, za tebe su ulice. Meni treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čoveka voja, a ne čoveka voja. Za jednu noć kad mene sve, a ja sve, sve što imam sa tvojih 25. Za jednu noć ke mene ti bi zrušila svoj le, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Što večerova Kevija najavam našta gostinka, žena koja što ima što da vi kaže, čovjek koji što je medijumski prisutan site ovije godine i našte TV ekrani, dame i gospoda, Ivona Talić. Dobra večer i na tebe, blagodaram na pokanata, da se vidim i da si pomuabetime. Сакам да си помуабетиме као да сме си дома на гости. Дали забавата е составен дел од животот на Ивона Талевска? Забавата е составен дел од мојот живот. Не сум некој голем љубител на дискотеки. Еднаш во годината ме фаќа тоа манија да излезам да си знаиграм и да си одам дома. Ке на играње завршуваш само или и пиење? На играње, на играње. Не пиеш? Не, не сум љубител нешто на алкохолот. Може би некогаш ќе се напијам чаша или две вино и толку е, не. Но драго ми е што вечерва имам можност да поразговараме во релаксирана атмосфера. Браво. Комплетно, затоа што и не гостувам често по забавни емисии, бидејќи сум политички новинар. А си забавен тип, меѓу другото, луѓето кои што не го знаат ова и луѓето кои што те гледаат од аспект на тоа што го имаш работено предходно или сега, да, во периодот додека работиш, така. Што, ако не беше Ивона Талевска ова што е сега, што може би нешто друго би било освен ова што си? Од мала, ја го наследив татко ми во професијата, јас сум растена со новинарството. Ти си дете на новинар? Да, Трифон Талевски од Македонска радиотелевизија, сега е пензиониран новинар, жив и здрав. Ми е татко, тој цел живот ни од век го помина прво во Јутел, па во Македонска радиотелевизија, мајка ми исто во Македонска радиотелевизија беше. Јас тоа го носам во себе, јас сум родена за оваа работа. Дали ќе биде оваја во работа? За новинарство, дали ќе биде во дигитална форма или телевизиска или во видео форма или аудио? Се едно е. Кад погледам и за себе, све е црно, осим тебе.
Jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, sto vekova u minutu, onda kad ti nisi bila si. Rezam svaki iz prve, da sve susem tebe bile kurve, kojih sam se stideo. Ali ja nisam slepac, već običan slepac, što kraj ova oka nije video. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Rezam svakih iz prve, da sve su sem tebe bile kure, kojih sam se stideo. Pa ni ja nisam svetac, već običan slepac, što kraj oba oka nije video. Da si ti, da si ti, samo si ti. Sunce ljubavi. Ivona je каде во последниот период или каде не е? Ако мислиш како уредник на вести, не сум присутна. Јас сум новинар, носител телевизија и главен уредник на најчитаниот портал информативен во Македонија вечер.мк. Тоа е повторно оно истиот вечер, стариот вечер, да. Кој што беше така, кој што постои вечер години и години наназад. Постоиме од 2004 година како портал и сме најстариот, еден од двата најстари портали. Работите, функционирате и се уште сте, да не речам, во врвот. Сте екипа сериозна, од постарите да. Новинарски лица, оние кои се останати во вечер, некои кои што можеш ти да ни ги споменеш, а ние веќе сме ги заборавиле. Па, јас би се фокусирала повеќе на помладите. Создаваме еден тим на млади новинари на кои што сакаме да влезат во новинарството и едноставно да ја оставиш работата на следните генерации. Така е. Дали изградивте млад кадар добар, квалитетен? Тешко се гради тоа, затоа што особено и за телевизија тешко се гради, а и за новинарството генерално тешко се гради, бидејќи сега правилата се да изгледаш само добро. Не, како да се заборава дека треба да имаш знаење, како да се заборава дека треба да си писмен и образован човек. Повеќе сакаат естрадно да се однесуваат младите новинари. И тоа резултира со... Еве, ќе се однесува естрадно, ќе се обликува естрадно, сака да биде платена за тоа. И следната година ќе дојде некоја друга што ќе биде уште поестрадна од нејзи. Третата година ќе дојде некоја трета уште поестрадна и ти, односно таа, тој, нема да имат никаква веќе вредност на пазарот и ќе бидат заменети со некои нови. Не се наоѓаат луѓето во тоа, значи сакаат инстант содржини, кратки, кои што ќе привлечат само моментално влијание, 3-5 лајка и толку ја... Која порака ја праќаш ти со тие содржини, сосема друго прашање и како влијаш на младите и на јавноста. Пораката која што ми ја праќаме на младите новинари, учете многу сериозно и надоградувајте се себе си. Мора да бидете образовани, писмени и постојано да се надоградувате. Ивона на јавноста и стана позната како новинар, кој што известуваше, вика, од првите борбени редови во конфликтот во 2001 година. И 99-та бомбардирањето. И 99-та. Колку е важно да еден човек се одлучи да главата си ја стави на коцка за да стигне до некаков резултат? Тоа или го носиш во себе, или не го носиш во себе. Или е дел од твојот карактер, или не е дел од твојот карактер. Заедно со Снежана Лупевска, ние бевме ексклузивните репортери во таа
критично 2001 година. И тоа беа златните времења на телевизијата, кога информацијата беше најбитно да се донесе во вистинско време и да биде 100% точно. И многу им се веруваше во тоа време на телевизијата. Имаш ли некогаш во животот наплатено информација која што треба да ја пласираш? Некој да ти плати за тоа, без оглед на тоа дали е вистините или невистините? Тоа не, но сум платила за да добивам телефонски број, мобилен телефонски број на политичар. Браво, бе, затоа те сакам ја. Зека си искрена и кажеш како што е. Значи, да, за покојна Доста Димовска, кога изби аферата прислушување во 2001 година, она беше министерка за полиција, јас морав да платам за да го добиам нејзиниот телефонски број на XY човек, кој што ми гарантираше дека бројот што ќе ми го даде ќе биде нејзин број, си платив. А ние, луѓе мои, ќе ви го представиме вториот гостин. Човек кој што има отпеано многу хитови, многу фестивали, многу убави песни, дами и господа, мистер Нино Величковски, from Куманово! За старт, ја и ти, као два джентлмена овака, со Ивона заедно, што би можеле, на почеток, нешто да испоемо. Да испоемо. Љубавно нешто да испоемо. Збориш. Па што и што слушаш? Сам ли пое? Што збору? Овој сам пое и сам слуша. Донесте нам руина вина. Хочу приче да се сетим баш на овом дивном месту. Де угледах очи њене тамно зелене. Zaustavite Duna, iskazajte stare, to je pesma moja i pesma moje bivše drage, nek nas svuda prate s pesmom rujna vina, osam tamburaša. С Петро Парадина, нек нас вуда прате, с песмом руина вина, осам тамбураша и една виолина. Нек нас свуда прате, с песмом руина вина, осам тамбураша, Јанике Балаша. Много ми се свиѓа ова емисија, куде што не се пое на плейбек, све е уживо, жива музика. Ти преферираш многу пеење уживо? Само уживо, брат. У песнава се споминја втора жена, втора љубав, а? У тој стил? Не, ја додаде тој. А ти си додаде? Ради тебе си додаде или? Па не се, знаеш, има нешто автобиографски, мора да... Нино, кај те фрли животот, која е љубовта, упрашање? Човек, кој? Љубовта е света, земја малку посетена, таму би те водела, ама веќе си ветена. Имам текст на Огнен Неделковски. Така, но имам љубавни песме, жаре, да ти кажу, меѓу другото. Мислам дека се почнува од љубовта како љубов, од љубовта кон татковината, од љубовта према втората љубов, значи, одна невозвратена љубов, све е љубов, све околу љубов. Љубовта го врти светот. Ти која љубовта во прашање, сега си моментално со втората љубов твоја? Е, јас сум си среќно оженет, си имам женичка и љубав ми иде. Имаш настап со бенд со свој? Бенд, со мој бенд. Со оние луѓе со кои што работиш години на назад, да, бидејќи ти беше дел од Октет Куманово. Така. Настапувам во со тоа Фортуна. Тоа се растори, постои, не постои октетот, или се уште Октетот функционира? 30 и кусур години, направи преку 270 номери за продукција на Македонска радио телевизија и воопшто. Јас солистичка кариера исто почнав таа година, 83-та. Оваа година славам јубилеј 40 години. Браво. Моје активно музичко битисување на македонската фолк сцена, 40 години и три од карте,
Тој не е малку. Не е малце човече. Да. Не е малце. И како си поминавте? Концерт беше некој у Куманово, така? Направи концерт во Центар за култура Трајко Прокопијев со мои драги гости, пријатели, роднини. Беше идеја да се викнат тие луѓе кои стварно сакав да слушав, да гледав содржину, не форму, како сме до јас се до тераса, by the way. Ти ми кажа, земи лептирку. Земи ме лептирку, бе човече, бе чека да ти ја наместам. Зашто? Ја викам, овој господин, овако тежак господин. Замисли, молим те, за копче, последње копче да ти наместо. Ке ти вржу машот. Кажи ми, кога беше на концертчево, тамо кај што сега на прославата 40 години, така? Да, и таму е. У Лептир Машничка си беше или? Не, таму ми беше една рецитација и за да го кажу добро, ке ми сметаше овој... Добро. И рецитира овој песму. Како која песничка? Како славече ми е срце, а душа иста како зора. Сви ми викав ти си слънце, нинче, а твои очи, звезде, горив. Ей, мерак риски, кај ќе го запою. У глас се претворија цел мерак. Птица излетуја од груди мои, а песма жаре лети од сън до праг. А не би летеја много високо, само до шимширка пију, па да улету у њојно пусто црно око и од туј да почну да го пију. Капку по капку да го глатнују, се сруменило њојно да се сладу, меѓу њојни две млечни звезде да се скрију, како тамбуру на мојега другара шојќе да го чују и кад ме нема, со њума да спију. Да спију, кажу. Моримо ме да знаеш колка е жалба за младост. До тук ќе биде да не ти го емисија много и шарам с мене. Само тоа ми е криво што не знам убаво да пеам. Следното што ја да ја прашам е тоа. Само тоа ми е криво во животот што не знам убаво да пеам, а вујко ми е Никола Бадев по мајчина страна. Прозбориш? Да. И најубави дуети снимам во кола додека возам. Пуштам радиото, пуштам музиката, тука пеам и супер сум. Таму само добро звучам, иначе вака... Од Баната према Срему, ниско облаци, ноќ се спустила, па се не види. Само моје мисли по равници путују, ја их пошаљем, ал се враќају, а ти се нечеш вратити, а ти се нечеш вратити. То је било давно, па се нико не сеќа, роде нестале једно пролјећа. Вратит ће се, кажу људи, ове године, ил до године, а ти се нечеш вратити, а ти се нечеш вратити. Па тоа ме бендисуе мене која човек бе во твоја возраст и има елан, и има мотив. Секоја чест на енергијата. На Нино му е вистинско име? Нинко. Нинко? Да, Нинко Величковски. Нинко е феномен. Он вика дека имал две имења. Така. Перо ме крстија мене и татко ми да се јави на тетка ми. Сестро, бидна татко на прво мушко дете. И како бе Бранко му дадете име? Перо, кум Цветко, кажа, Перо да се вика.
И Бранко, да идеш куде кума, твој зет, мој течо, зашто се бори за ослободење на љубаву нашу Македонија? Она е убава Македонија. И ти си ставија некој перо, а мој тетин или течо се викал Нинко Милошевски, загинал 43-та-4-та година, и негово име. И иде куме, извини, уматично иде, брише, става Нинко, јас сум Нинко, Нино. После две години се раѓа брат ми, пак името го става Перо. И брат ми се вика Перо Величковски. Да. Си човек кој што сака да живе, си било на многу концерти од што од нашиве, што од српскиве звезди. И тоа никогаш не се срамиш да кажеш дека си било и на концерт на една Цеца, на една Лепа Брена, на... На Дипеш Мод во Софија, на... Одам на концерти, тоа ми е... Ја го сакам, ја сакам музиката, многу ја сакам музиката и сакам да уживам во добро спакуван концерт. Се едно дали е македонски изведувач, дали е регионален изведувач или е светски изведувач. Секогаш кога имам можност да отидам и кога ќе најдам карти се разбира, бидејќи сега за Мадона беше многу тешко да се најдат карти. Другарите мои, другарките некои отидоа, а јас не отидов, но сакам, да. Ивона, ти Здравко Чолич го преферираш? У твое време беше модерен? Ти кога растеш или не? Да. Да? Да. Па ја беше она постери Здравко Чолич на врата. Да. Имаш Анијал у соба. Анијал Попович кога беше Евросонг тука у Скопје, нели беше избор. Да, да, Джули. Да, Джули. Па Данијал, па ми се потпишал на постерот. Леле, па не спиеш. Чекај, како ги бираше? Како ги бираше овие кои што ги сакаше како музичари, како звезди? Па имаше влијание. Убавината, физикусот. Тоа беше само МТВ-1, МТВ-2. Ти кога ја слушаш музиката, и тоа уште од мали нозе се препознава. Значи, има некој Backstreet Boys имаше, така бе? Тие не пушкасти. И тие си беа окей? Траја, многу кратко време имаше Браќа Брос и тие кратко траја. Ама Шадеја беа траја со децени. Затоа што има квалитет и содржина и во настапот и во песните. Личиш малце на Шадеја, знаеш дека? Не, фала. Ти кажал некој? Не, фала. Не? Не. Благодарам. Да, и личиш малце, собрано коси мора и така. Мора да има содржина, мора да има есенција. Така не може само да биде надворешност. Нино е по професија? Моментално професија пензионер. Значи, работев во трговија долги години. Потоа работев во Обштината како директор на Фондација за култура и спорт. Си бил директор? Ума, па бидна, дочекав и тоа. Бидна, бидна. Кога си директор? Сега тоа директор. Работа беше да се води култура у тој период, негде 2009 година, да не должам и тоа е менеджерска работа, да управуваш со локална самоуправа, најголема, тоа е во Обштина Куманово. Заврши факултет на 57,5 години. Браво. Е, луѓе, да ја повикаме и третата гостинка. Е, тоа е една жена, професионалец, мајка, човек кој што е во музиката сите овие години. Дами и господа, дајте еден аплоз, бенд, за нашата гостинка Зуица Лазова. Животот овде тече од Ѓорче па до Лисиче. На празници секој со секој слави чашија, баклава ке се прави на колене, дечиња пеат збрани, кој тоа ке го забрани. А пак Вардар уште не се умори, први зори, бонсори бари. Oh,
Sogjev reče i kafe od sabajle mehančinja. Za ručak nemaj gajle, a na večer lipite koga cuta Skopje na Skopje mirisa. A pak Vardar ušte ne se umori, prvi zori, polusori bari. Ej, Skopje naše jajce vacano, so belo svetski boji. Ej, Skopje glaven grad na Balkan, od dvonego baš si te smesi svoji. Ej, Skopje naše jajce vacano, so belo svetski boji. Ej, od šutka čajir pa do aerodrom, dvonego baš si te smesi svoji. Наум ни беше гостин, вика, станав дедо, ја мажев керката и така натаму, и така натаму, правевме свадба, мене ми е срам да кажам на жена у нејзини години, да речеме баба. Не може да биде баба. Тоа е лош термин. Зошто? Ајде најправим добро вечер на сите. Ајде, и добро вечер, драги луѓе тука покрај нас. Како може да биде лошо да те наречат баба? Постигнал успех, виш. То знам, ја имам... Не, воопшто лошо, много имам до сега налетано на 200 места, кај што ќе искористам некој термин, таков и ќе ме направат лоб. Со госпожа, господине, да викаш, бабо, ја тоху. Нема да се ништо поише од тоа, види со бабата, види со една, ме направи попара. Како си? Добро? Одлично. Така? Одлично. Имаш учествувано на многу фестивали, имаш пеено, нешто у последно време, не те гледаме. Влијат ли годините кај една пејачка да почне да го губи некако моралот, желбата за да биде присутна секаде? Воопшто не. Не, напротив, треба да се одржува. Бев еве на Охридски фолкфест минатата година, например, има прва награда. Оземаат ли дел од место, дел од колачот по младиве пејачки кои што ќе се појават секако на сцената? Секако така и треба. Така дали и треба. Го имаш тоа чувство? И јас сум била дете на фестивалите, таму сум пораснала. Па и остарела, веројатно. Далеко. Таму сум дошла до некакво име кое што е Зуица Лазова во... Кажи ми, овој е епитетот што си го носиш со години, сопругата на Наум Петрески. Дали некако ти пречи? Не ми пречи воопшто. Не, а? Не ми пречи. Каков е Наум како домакин, како човек дома? Тоа ми интересира многу, пошто го гледам он и кога се избори лагано све со него, и пополетка, тоа е насмевка. Нема ништо у еуфорија. Каков е по дома? Дали е таков како што е и овако у овој живот, у јавниот живот? Ја само ќе ти кажам и ќе кажам дека сме сосема спротивни јас и Наум во карактерот. Значи, за Зуица важи песната... Сосема спротивни. За песната која важи за Зуица? Јер ти... и ја... Два смо света, различни. Па затоа се волимо. Ја знам да певам и да волим. Ја знам да гледам и да снивам. Јер ти ја... Два смо света, различни. Јер ти... И ја, кото знам, кото знам. Јер ти ја, два смо света различита. Јер ти и ја, кото знам. Сам плакал за ньо.
više padala, a ja sam plakao za njom. Ulica duga, ko moje duga, ostaće u kraju često dosadno mesto nošto iz nego ke projdeš ti blestuva sonce i kako son se budat i ona čajirski te prajeri sutnička kratka i site se smeja a ništo podobar ne sumijam. A taka slatka i mala kobajadera si te dite lap na levo slast. Ajmo noge skatoj ti ti na romantika. Usni ve tvoj dan stara navika. La laj, la laj, la laj. Rastopi me kako sreća. Ja si ti kao sreća. Da mi dojdeš na romantika. Idemo! Noke ska. Usnite tvoj da mi stara navika. Kako sreća, ja si ti kao sreća. Da mi dojdeš na romantika. No, keska, doj. Usnite tvoj da mi stara navika. Rastopi me kako sreća. Ja si ti kao sreća. Da mi dojdeš na romantika. Родена во Штип, вика една од нашите најпознати фолк пејачки. Да. Години работи како просветен работник, професорка, односно да. Наставничка по музичко. Да, наставник по хармоника. И вечерва затоа малку те почекавме, што е? Па имаш, завршив со имаш, часови, па дојдов. Имаш дечиња, колку дечиња, на колку дечиња преваш? Имам 6 дечиња во основен оддел и уште 6 дечиња во средниот оддел. Што значи тоа? Во училиште некој предаваш или збориш за... Не, тоа е ДМБ Уцилија Николовски Луи. Меѓутоа имаме основен оддел, каде што основците доаѓаат. Тоа се по младата генерација. А во средно, веќе тие што се определиле за музика и кои што учат практично, било да се на теоретскиот оддел или се на специјал оддел од хармоника. Зоица, кажи ми во овие генерации кои што ти ги школуваш, има деца кои што се таленти, талентирани, добри хармоникаши? Има. Некој кој што ќе биде новиот Мишел Трајковски, некој кој што ќе биде Димитар Стојковски, кој што е од кај мене, исто од класа излезен. Сега се надевам дека и Лео, и Матео, сега ќе си ги поздравам и нив. Имаме талентирани дечиња, имаме момци кои што... Имаме ние еден пех, за разлика од мојата генерација, кога моите наставници, професори не морале да се борат со техниката, со мобилните телефони, со интернетот. Па сега на децата им е многу полесно
да си седнат на телефонот, колко да ја земат хармониката или инструментот, или било кој инструмент, па да седат и да вежбаат и свират. Затоа што секој инструмент бара влог. Инструменталистот е роб на инструментот. Многу ми е мерак, многу ми е желба да во овие понови генерации се роди некој момче, некој нов Милан Завков, Бог да го прости, човек на кого си ветив сам, која почнавме оваа сезона на Галама Шоу, дека ќе му посветам една емисија и ќе направам еден проект кој што ќе биде токму посветен на него, бидејќи заслужува и има вредности свои. И мислам дека ќе изградиш некое детенце, некое момче кое што ќе дојде на сцена ово дека и баш ќе се ќе фасцинира сите. Јас можам овие само да се надевам, меѓутоа ајде да разграничиме пак, да кажеме дека или јас тоа што го предавам и што кое што децата кај мене го изучуваат е сепак класична музика. И јас свирам класична музика не надвор. Надворот, она што е обврска работна твоја и така натаму и така натаму. Каква е Ивона, ти каква е Ивона по дома? Посебно внимание треба да се пофалам дека сум голем гурман. Што значи тоа голем гурман? Тоа значи сакаш да јадеш или сакаш да готвиш? Едното и другото. Си готвам, си готвам, си сакам да си готвам. Убаво ми е. Внуците ме викаат салат куин, ама сите што доаѓаат на ручек се воодушевени од месото како го спремам. Имаш внуци од сестра, од брат? Имам внуки од брат, имам и од братучетки еден куп. Јас сум омилената тетка во фамилија, а семејството е многу бројно. Што спремиш вечера, седнеш, да, музиче? Со сите нишани. И почнувам со љуто. Мора да има нешто љуто во храната за да се испроцесираат на почеток сите емоции што ги има, да излезат тука. Па одиме на убаво јадење, потоа на месо или риба, и риба многу убаво знам да направам. И на крај со благо за да каква се спишто. Каква риба? На слатководни овие нашиви или морска? Морска. Морска. Спремаш дома, она знае ти за мирис, тоа ти се пошто да риба. Знам како да не замириса. Во тоа се тригуе, да. Коле по пренаси ти со тоа со 700 евра. Али јас знам така. А знам и сарвата со рибарница. Не мириса по дома. Тајни на големите мајстори, рибата како да не мириса по дома кога ја спремаш, инаку да најголемиот проблем е тоа. Зуица, славите славате, баравме тогаш у тој период да ни гостуваш, меѓутоа ни рече ти, знаеш, ова имаме. Оставеме, имаме, не чепкаме пред и после слава. Така, да, да се одморите. Се собирате за слава, така Славиче Малецко правите некој колку да одбележите или си правите мислиш слава? Мислиш дека со наум можеш да направиш мало Славиче? Што значи или, да? Или ќе бидеш поблиску до Ивкова? Три дана е Гостинско. Ја правите така Ивкова? Сега, да бидам искрена, малку поднамаливме. Меѓутоа, знаевме да ја направиме, да не знаеме каде да ги седнеме гостите во еден одреден период. И од следната година правиме во два дена. И заслуг, и самиот ден. И што обично се случува? Ние сега кога би кажала ти Ивкова слава, ја правиме по три дена, јас знам што би ти отпеале. Што вие, кога ќе се соберете на таков момент како што е вашата слава на четврти пречиста, почнете со дружење некоје, се дружите и како завршува обично се? Се пее. И што, например, се пееме? Омилена наша фамилијарна песна, ние не се фаќај доне донке, си имаме донка дома, а ја имаме не се фаќај доне донке. Да. Не се фаќај доне донке до мене. Срце во ми гори донке за мене срце
srcu mi leži. Jedna stara rana koja neće ne dara nigde. Pa se srce pita moje, bez ne živjeti, kako li je, kako je. Pa se srce pita moje, i tvoje u ljubavi stoje, bez ne živjeti, kako li je, kako. Idi
sanice, da ne vidim tvoje lice, da mi svoja pomesta za mene. Idi pusti me. Da je od sanja. Лујаве, како си поминавте за нова година? Ивона, кај беше? За нова година секогаш одбирам домашна атмосфера, затоа што ја, сега веќе во овие години така ми е поубаво. Ама како кажу овие години? У кои години си? Помлади од постарите. Домашна атмосфера така ми е најубаво, бидејќи и забавите пред нова година се многу интензивни и корпоративните и приватните. Некако така сакам 31.1. Да ги поменам во домашна атмосфера. Што значи тоа домашно? Седиш до 12:30. Шлафензи, чао, довиѓање, пријатно. Си гледам филмови, се читам книги. Зуица, пошто ќе ја паметиш 2023 година? Кај рибата сме по чистење риба. Да, да. Два тона има изчистена риба. Се шегувам. Последно што изчистивме пред славата со наум едно 15 на кило риба. Белвица и тоа. Белвица Охридска. Кај најде белвица жити? Да, епа наум е тоа. Најубава сладководна риба. И се вика белвица. Најдобрата, најдобрата. Нино, ти нова година? Па ја... Пев, да, да. Си одработи, така? Си одработи, поштено. Со сталната екипа твоја, тие што кој си свириш, еден од нив и овој господин позади, у црвене панталонке. Зашто го донесувате у црвене панталонке? Па види, тоа е инсекти, не знам дали пред зелено и црвено и модо. Ти вика све у црно, како вика, како конобар или ке се облачамо. И управо е. Управо си, дешко. Што, например, од оваа позиција овдека сеја, онака за... Таман се разпојамо. Се распојамо да си направиме живење, да, да, да. На здравие, да. Што би се рекло, а ти да уловиш, да уловиш нешто, едно да уловиш нешто убаво. За овој ново војно, вика не ме толку допије, како ме е до чукање. Да. Здравујев. Одиме та, ја што ти ја сакам многу песна. Свирете ми тамбури, песна ја барам, сета моја љубов. Па да и ја дарам, како лажна сенка пред мене стои, сал за неја трепери, тамбурата на шојć. Донеси вино, уште две-три тури и само нека свират на жаре тамбури. Донеси вино, уште две-три тури, само нека свират моите тамбури. Аје! Ла-ла-ла-ла-ла, ла-на-и-на-на-и-на-на, ла-ра-ла-ла-ла-ла-ла, ла-на-и-на-на. Свирете ми тамбури со песната ваша, многу чаши испи за љубовта наша. Како лажна сенка пред мене стои, сал за неја трепери, тамбурата на шојич. Донеси вино, уште две-три тури и само нека свира на нино тамбури. Донеси вино, уште две-три тури, само нека свира моите тамбури. Луѓе мои, оние без кои што се не може, тоа се нашите помагатели, луѓето без кои проектов не би бил тоа што е Рио Кафе, Рио Премиум, Рио Гранде, Рио... Е, повели, Зуица, само за тебе.
Ivona, ево, ќе ти го оставам овде како поред тебе, нека ти биде да ви е на здравје, да си уживате во браво, македонското мене, најдобро да кафенце. Е, тогаш ги имаме флекс кредити, повели, да. Флекс кредити луѓето за брзи пари. За само 3 до 5 минути може да си го остварите вашиот сон, да седите на скијање, со сопругата да си бркате работа, нега дека на убаво. Е, мало поклонче, институција во институција, повелете. Благодарам. Ово е за тебе и нормално магнат од кога се возилата во прашање. Аутовелт Кочани. Сите заинтересирани, они кои што сакат да возат добро возилце, не постаро од 5 години. Шанса за на лизинг да си земете возило кое што ќе си добие гаранција година 2, 3, 5, 12, 36 и 48 рати. За тебе, друже мој, повели Аутовелт Кочани, само за вас, луѓе мои. Да не ги заборавиме и оние кои што вечерва допринесува да се чувствувате убаво, тоа е црвеното винце, виното на љубовта. Уф. Вранец, мој Нино, тиквеш, луѓе мои, тиквеш. Здравје. Македонскиот бисер, чинчин на здравје и белото винце, така е. И добрата капка вода, луѓе мои, негазирана, изворска. Луѓето кои што ни помогна се ова да биде овака, на оваков начин, склопено, стегнато, спремено. Изворска негазирана и кожувчанка газирана вода. Ако тоа беше се за вечера или ако бевте задоволни со поклончињава што ги добивте со атмосферата во која што се најдовте, Ивона, од срце ти благодарам што после толку години одвои време да се појавиш на тебе екраните, да кажеш нешто во твој стил, така како што ти си секогаш оригинална. Ти благодарам, ти посакувам се најубаво од 2024 година, Нино Зуица. Да уживате во животчето, да се препуштите на поканата. На па да не викаш. Пак да ве викнам, да дае Господ другата година 2025 па да си прославиме овде. Така поздравиш Наум, ново благодарам. Благодарам на поканата и чест ми беше што после толку години гостував прво кај тебе. Thank you. Ви благодарам, луѓе мои. Тоа беше се. Ако сте задоволни, вечерво останете и бидете и следната недела на програмата на ТВ Телма. Немојте да заборавите Жаре Бербер со својата галама, галама бенд. Овие прекрасни гости. Бај-бај, Македонио! Дивка ноќ, е сите спијат, само ние двајцата не. Јас и мојата гитара по твоето пенџере. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку те љубам, ке ти кажат моите звучни акорди. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колко љубав ке ти кажат моите звучни акорди. Ако слушаш, мила моја, нека светне пенџере. Јас ќе бидам среќен, мила, како да си крај мене. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колко љубав ке ти кажа моите звучни акорди. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колко те љубам ке ти кажа моите звучни акорди.
ova moja serenada, tebe ti ja darujem miren son i dobra noć. Mila ti poželuvam, ti vko sviram, sada možeš da me čuješ samo ti. Koliko ljubav će ti kažat moj te zvučni akordi. Ti vko sviram, sada možeš da me čuješ samo ti. Koliko ljubav će ti kažat moj te zvučni akordi.